civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Neka razmera! Zato si ti Makedonec koji si imaš šator. Sve koji Makedonec osvojio šator treba da to ide i da ga obkoljene su prijeto. Da ne može da ne gulat i izregulat. Da molat za hrana i voda. Da se donese tuka 61 kontinjer. Pa kako ti izlaga tako kontinjer. Јас можам само да ви порачам дека овој лажен документ не е документ по кој што ние денес ќе расправаме. Јас тука пред вас ќе го искинам и се надевам и посакувам дека овој звук на кинење на ова парче хартија, додека сте живи, ќе ви ги пара ушите што ги имате и душите што ги немате. Не дофрлете од место, земете реплика. Бидејќи најдобра обрана за идентитетот е токму прогресот на државата, движењето напред и конечна европеизација на државата. Еве совет за овој што избега за премиерот, што не го признавам. Прво, народот те плаќа да ги браниш неговите интереси, а не да ги распродаваш. Второ, ке скапеш во затвор, ке скапеш. Нека ти е јасно и на тебе, и на тие што те климаат со глава. Можете да се смеете од сега до утре са бајле, ние ова ќе го реализираме. И трето, се уште имате време да кажете не. На вас останува. Да живее Македонија. Прочка нема да има за никој. Ова ви го тврдам и ви го кажувам најодговорно. Почнувајќи од Заев, преку неговиот пион Ковачевски, залутаниот во вилата на Водно Пендаровски и сите кои се огрешиле против својот народ, за мене овие изводи што седат пред мене, не се мои колеги. Немам никаква почит кон нив, како и кон тие што се уште ги подржуваат. Иако сум пратеник на сите граѓани, искажувам непочитување и кон тие што сега ги подржуваат. Тој што го подржува предлогот на предамникот Заев и го подржува предлогот на Бујар и Генчовска, не заслужуваат да се наречат македонци. Вие непочитувани колеги, сте изроди македонски. Обштествени отпадоци што не заслужувате да го дишеме истиот воздух. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.